Веќе четири месеци актерите, режисерите и драматурзите од Струмичкиот театар бараат смена на директорот. На Националната установа за центар и култура Антон Панов велат дека е назначен генерален директор на културна институција кој што не ги поседува потребните компетенции за извршување на според нив одговорна функција. Велат дека се приморани да ја водат нивната битка по правен пат. Почитувани, драмскиот ансамбл на НУЦК Антон Панов Струмица веќе четири месеци води битка со ветерници. Ресорното министерство прво ни создаде проблем, а потоа се прогласи ненадлежно за решавање на истиот. Потсетуваме дека Министерството за култура назначи генерален директор на културна институција кој не ги поседува потребните компетенции за извршување на една таква одговорна функција. Од тие причини бевме приморани нашата борба да ја водиме по правен пат. Имено на 26.2.2021 година поднесовме претставка до Државната комисија за спречување на корупција, за која до ден денес немаме разрешница. Затоа упатуваме прашање до претседателката на Државната комисија за спречување на корупција, госпоѓа Билјана Ивановска, во која фаза се наоѓа нашата претставка и кога ќе има финален став. Истото прашање го упатуваме и до претседателот на Управниот суд, судијата Бурим Сејдини, како и до Основното јавно обвинителство во Струмица, по повод нашата пријава во која се сомневаме дека сегашниот директор ја злоупотребил својата службена должност и овластување. Ви благодариме. Актерите од протестот очекуваат и одговор од Управниот суд и од Основното јавно обвинителство по нивната пријава за евентуални злоупотреби на службената должност и овластување од страна на актуелниот директор.